Делчево бира младенци за осмото издание на традиционалната пијанечко-малешевска свадба. Конкурсот за избор на младенците на оваа културна манифестација е објавен вчера, а ќе трае 30 дена. Заинтересираните младенци сепак треба да исполнуваат одредени услови за да бидат дел од традиционалната свадба. Најпрво треба да еден од брачните парови да биде роден во Пијанечко-Малешевскиот регион. Втората компонента е да бидат правно регистрирани. Третата компонента е младоженците кои, парот кој ќе биде одберен, да ги спроведе сите обичаи свадбарски на стар автентичен начин. Свадбата која полека прераснува во бренд на Источна Македонија има за цел сочувување на богатата палета од свадбарски обичаи, кои под притисок на новото време полека изумираат. Целата цел на свадбата е да се запазат старите свадбарски обичаи и традицијата. Ние правиме темелно истражување и од година во година, значи, ги извлекуваме и најстарите адети, бидејќи во Пијаничко-Малешевскиот регион од село до село има разлика во обичаите. Главната имплементација на свадбата традиционално е на почетокот од месец септември и оваа година се очекуваат околу 1000 гости, но и дваесетина културно-уметнички друштва од земјава и странство кои ќе учествуваат на 38-иот по ред меѓународен фолклорен фестивал, кој е придружна манифестација на традиционалната свадба. Инаку свадбата е финансиски поддржана од Министерството за култура, како и од општина Делчево и соседните општини Берово и Пехчево.